Зошто кога има ваква власт, ВМРО-ДПМНЕ не успева осетно да се одлепи, да се оддели од, пред себе, од владеачкиот СДСМ, бидејќи тоа ви е директниот политички ривал? Па немам јас такво чувство. Јас имам чувство дека разликата помеѓу, а и бројките кои што ги имам на располагање се солидни бројки, бројки кои што, имајќи ја предвид целокупната состојба во државата, гарантираат една стабилна и сигурна победа на ВМРО-ДПМНЕ, доколку утре би се Дали е точно дека вакви бројки добивавте и пред последните парламентарни избори, да речеме? Не, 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 не беше тогаш. Да, тогаш добивме неколку анкети каде што ВМРО-ДПМНЕ беше во предност, но секогаш јас одземам определена количина на гласови, поради, пондерирам, тоа се вика стручно, знаат тие што работат анкети, од проста причина што притисокот на власта, оваа дегашна, хибридниов режим, поткупот, но и можностите да имаме институционален поткуп, создадоа огромен процент кој што јас го сметам како негативен А што ќе биде различно во таа смисла? Е, па, бидејќи СДС е пак власт, вие сте пак опозиција, не, нели? Сега ќе има многу работи поразлични, сега не е вонредна состојба во држава.